Градот Кратово, кој надалеку е познат по рудниците за злато и старите ковачници за златни монети, повторно ќе ги заживее своите златни денови. Во периодот од 20 до 22 јуни, Кратово ќе биде епицентар на културните случувања во земјава. Во овие три дена од викендот во Кратово ќе се одржува грандиозна културна манифестација, информираат организаторите на настанот на денешната пресконференција во хотелот Кратис. Тоа би почнало некако во петок со настапот на Коки и тајфата, кои некако треба да повлечат со десна нога да тргне сета оваа манифестација. После нивниот настап следува настапот на Љубојна и заедно со Џингис, тоа е она варијанта со брас оркестрат. Ќе има целовечерен концерт, а веднаш потоа следува и настапот на звездите од Икс Фактор. Концерти на музички ѕвезди, тамбурашки фестивал, театарски претстави ќе бидат дел од културната понуда на Златни денови. Го правиме ова пред се за граѓаните на општина Кратово, а секако ја користиме можноста да ги поканиме и граѓаните од соседните општини, од Крива Паланка, од Пробиштип, од Куманово, да дојдат да повелат. Во овие денови ќе има место за секого во Кратово, ќе можат Кратово да го видат во едно ново светло. Во градот сите угостителско-сместувачки капацитети се подготвуваат за напливот на гости кој се очекува за десетина дена. Викендов со работа започнува и базенот, каде ќе се одржуваат ноќни журки со познати диџеи.